Македонија е меѓу ретките држави во Европа кој што направи декриминализација на клеветата и на вредата и поведување на законот за граѓанска одговорност. Македонското правосудство превзема решителни чекори да се унапреди слободата на изразување во постапувањето во домашните предмети. Академијата обуката ја фокусира интензивно со овие судии, работи постојано. Значи, во изминатите 3 години организиравме 23 обуки само со овие судии. Јас сметам дека ваков вид на конференции се многу важни, особено што се однесува до ова прашање. Ова прашање е многу битно за Турција и за регионот генерално, бидејќи конкретно во Турција се проведени голем број на реформи во делот на судството, меѓутоа прашањето на слободата на изразување се уште е прашање кое што треба понатаму да еволуира и да се развива.